Добре на сите почитувани представници медиумите. Неодговорното недомайкинско трошење на народните пари од страна на градоначалникот Марија Листески продолжува со засилено темпо. Последниве документи, објавени од страна на Бирото за јавни набавки, јасно се гледа како и на што се трошат парите од граѓаните на општина Прелеп. И пред се, кои ги добива тендерите распишани од Прелепската локална самоуправа. Далеко од очите на јавноста и Советот на општина Прелеп, челниците на локалната самоуправа ја договорија за набавката за купување на туристички воз. Последниот документ, достапен на страната од Бирото за јавни набавки, може да се види дека за купување на туристички воз, локалната самоуправа и градоначалникот Марија Листески ќе потрошат ни повеќе ни помалку 3 милиони денари. 3 милиони денари народни пари од граѓаните на општина Прелеп за купување на туристички воз. Последниот документ за купување на вештачка трева, градоначалникот Марија Листески и локалната самоуправа ќе потрошат 2 милиони 537 хиляди денари. Народни пари од граѓаните на општина Прелеп за купување на вештачка трева. Почитувани представници ми любите. За купување на сите инвентар и потрошен материјал за потребите на реалното комунално предпријатие Комуналец Прелеп ќе бидат потрошени фрапантни 5 милиона 395 хиляди денари или околу 90 хиляди евра. Повторувам, 90 хиляди евра за купување на сите инвентар и потрошен материјал за потребите на реалното комунално предпријатие Комуналец Прелеп. Невидено расипништо. Заедничко за сите овие документи е што на сите стои името на фирмата Електроточен инженеринг ДОЕЛ. Очигледно фирма која во буквална смисла на зборот добива тендери за набавка од игла до локомотива. Градоначалниче Листески, во оваа прилика ме прашуваме дали постои некаков личен договор помеѓу вас и оваа фирма. Како не ви е срам, во услови на рекордна невработеност, невидена сиромашта и безработица да трошите милионски суми пари од граѓаните на општина Прелеп за вештачка трева, туристички возови и сите инвентар. Господа од власта, ве уверуваме дека наскоро сите набавки и тендери ќе бидат подложни на ревизија од надлежните институции. Ви благодарам.